Секако дека имавме неверојатни предизвици. Значи, вие кога правите SWOT анализа, надворешните закани, како пандемија, војна, економски кризи, ги ставате повеќе како еден вид на далечни, ги ставате затоа што тоа од вас го бара проектното стратешко планирање. Меѓутоа, дека на вистина ќе ви се случат, како што нас ни се случија токму во трите години на имплементација на стратегијата, се разбира дека е голем хендикеп. И сега во таа смисла, она што не е остварено се можеби некои конкретни активности. Сме сакале одредена институција да спроведе нешто, а таа заради континуирано кратење на средствата не можела да го обезбеди тоа, или сме планирале нешто да се случи, а не се случило, но генерално има многу сродни и комплементарни активности кои што укажуваат на тоа дека свеста за вредностите на мултикултурализмот и свеста за потребата од заедничко живеење е подигната на многу големо ниво.